На денот на македонското правосудство, вработените во судската администрација во судовите во државата денес имаа 15-минутен протест со цел да подсетат на нереализираните нивни барања со штрајкот од минатата година. Вработените во судската служба се дел од правосудството, но и понатаму немаме ист третман со другите правосудни служби, изјавија денес судските службеници во Штип. Пред неколку дена од Буџетскиот судски совет информираа дека судските службеници ќе добијат надомест во висина од 10% од нивната плата. Ја поздравуваме таа одлука, сметаме дека е едно мало придвижување од мртвата точка на која се најдовме после штрајкот, двомесечниот штрајк, меѓутоа ние и понатаму не сме задоволни, затоа што нашите барања беа помногобројни и посуштински. Значи, најпрвен уште во декември 2015, кога го имавме предупредувачкиот штрајк, нашето барање беше и најсуштинско е тоа измена на Законот за судска служба. Понатаму ние не баравме 10% на доместоци, туку бараме да се реши и за нас како на другите чинители, како во Законот за судии, јавни обвинители, јавно обвинителски службеници, да биде до 35%. Ние не сме ги заборавиле и понатаму ги бараме ветените, а не исплатени 5% од плата, кои што требаше да се исплатат пред многу години. Баравме промена и на работното време и затоа, пак ќе повторам, е овој 15-минутен символичен протест да подсетиме дека ние и понатаму не сме третирани равноправно. После минатогодишниот штрајк, судските службеници не само што не добија поголема плата, туку и беа казнети со задржување на 40% од нивните плати за двата месеци во кои штрекуваа. Тогаш заради чувствителноста на политичката состојба, штрајкот на сите судски службеници беше прекинат, но со надминување на политичката криза, вработените во овие правосудни дејности се подготвени за преговори и изборување на правата кои им припаѓаат.